Во Савар-Тетово пријавени 28 случаи на злоупотреба на лични податоци од почетокот на годинава. Покрај објавување фотографии без согласност, доста често на социјалните мрежи се објавуваат и лажни наградни игри. На социјалните мрежи можеме да наидеме на наводни наградни игри организирани од познати компании. На нив обично се бара да се кликне ми се допаѓа на страницата, да се напише коментар учествувам, а потоа доста често се бараат и лични податоци во порака. Со отварањето на лажни профили со логоа од познати брендови се прават објави дека поради одреден повод се доделуваат разни подароци. Потоа од креаторите на истите им се испраќа порака на граѓаните дека се добитници на награда и за подигање на истата потребно е да ги дадат своите лични податоци. Конкретно вакви пријави во СВР-Тетово се уште нема, но досега се пријавувани злоупотреби на лични податоци со објавување фотографии, видеоклипови или навредливи текстови кои се однесуваат на други лица без нивна согласност и знаење преку Facebook и Instagram. Портпаролот на СВР-Тетово Марјан Јосифовски вели дека ваквите постапки се казнуваат според закон. Злоупотребувањето на лични податоци представува кривично дело за кое согласно член 149 од кривичниот законник е предвидена парична или затворска казна до една година. Доколку злоупотребувањето го изврши службено лице во вршење на служба, тогаш затворската казна се движи од 3 месеци до 3 години. Граѓаните да внимаваат кому ги доверуваат своите лични податоци. Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш со сета сериозност подсетува, апелира и укажува до корисниците на социјални мрежи да се воздржат од секакви злоупотреби на личните податоци, но и да бидат докрај внимателни кога споделуваат свои лични податоци, фотографии или видеоматериали со лица непознати од други места или од други држави, кога учествуваат во така наречени лажни фиктивни наградни игри со лажни добивки или при така наречените онлайн нарачки. Во секторот за внатрешни работи Тетово, во текот на првите 9 месеци од оваа година, се регистрирани 28 пријавени случаи на злоупотреби на лични податоци, а се поднесени исто толку поднесоци, од кои 11 се со познат сторител, додека 17 кривично-правни настани се со непознат сторител. Што се однесува на 2018 година. Регистрирани биле 33 случаи во врска со злоупотреба на лични податоци, од кои 10 биле со познат сторител и се поднесени со одветни пријави, додека 23 пријави биле со непознат сторител.